Проектот овозможи предавачите од Академијата за суди и јавни обвинители да остварат обуки спроведувани од страна на домашни и меѓународни експерти со кои се зајакнуваат капацитетите на предавачите кои доаѓаат од редовите на судиите и јавните обвинители во Република Македонија. Резултатите од денешна гледна точка се повеќе од видливи, особено во делот на новата методологија на учење, која овозможува подобро толкување и подобра примена на одредбите од Европската конвенција за човекови права. Со овој проект се зајакнаа капацитетите на Уставниот суд на Република Македонија за примена на Европската конвенција за човекови права, се овозможија продлабочување на знаењето на судиите и на државните советници во Уставниот суд за конвенцијата, се подобрија нивните способности да ја пронаоѓаат, да ја толкуваат и да ја применуваат конвенцијата во нивната секојдневна работа, така што сето ова има за цел да се обезбеди подобра и поефикасна заштита на граѓаните, на правата на граѓаните пред Уставниот суд на Република Македонија. Исто така со овој проект судот доби нова веб страница која што има подобрени можности за пребарување на судската практика, така што со ова нашата судска практика ќе стане поблиску до граѓаните и ќе ја зголемиме транспарентноста на работењето на Уставниот суд во јавноста. Прво бевме обучени од страна на стручни лица, се разбира имавме тренери од надвор и една група од што бевме присутни на тие тренинзи за обучувачи, бевме избрани од Советот на Европа преку делегациите кои што беа нормално во нашата држава, дека ќе држиме тренинзи на судиите и на обвинителите, како и на делот адвокатите во нашата држава. Имавме на три пати обуќи на наши суди, на групи од по 20 до 25 суди, адвокати и обвинители беа мешан состав од сите области. И мислам дека доста успешно сите тие тренинзи ги извршивме од наша страна, им го пренесовме нашето знаење на кој начин треба да внимаваат за да не ги прават евентуално при извршувањето на своите работни задачи повредите на човековите права и слободи.